Вова издание. САД и Велика Британија во политички кризи на кои не им се гледа крајот. Како се одразуваат? Македонија во НАТО ќе помогне во адресирање на сложените глобални предизвици. Интервју со демократската конгресменка од Мичиган Деби Дингел за нашата програма. Тема на гласот на Америка. Колку Македонија е подготвена да се справи со несреќни случаи од лавини на планините? Останете со нас. Добро вечер. Ова е ТВ журналот Newsflash на гласот на Америка на македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски. Денес е 28 ден од делумното владино затварање во САД, а ќорсокакот води до зголемена политичка напнатост. Еве го последниот развој на настаните. Председателот Трамп и ја откажа планираната посета на спикерката на представничкиот дом Ненси Пелоси во Афганистан и во Брисел. Во писмо Белата куќа како причина за откажувањето на ненајавената посета на американските сили во Афганистан се наведува дека во време на делумно владино затварање непримерно е кога треба да се преговара за буџетот да се оди како што го оцени настан за јавни односи. Републиканците го поддржаа потегот на председателот, демократите го осудија. И натаму 800.000 федерални работници или се дома или работат без плата за време на делумното владино затварање кое почна на 22 декември. Руди Джулијани, еден од адвокатите на американскиот претседател, призна дека некои официјални представници од кампањата на Трамп може би соработувале со Русија за да му помогна да победи на претседателските избори 2016-та, но дека Трамп не учествува во тоа. Високиот државен представник на Северна Кореја Ким Јонг Чо вчера вечер допатува во САД. Се очекува да се сретне со државниот секретар Майк Помпео. Посетата на Јонг Чо, кој се смета за десна рака на севернокорејскиот лидер Ким Јонг Ун, е во рамки на договорот за денуклеаризација на корејскиот полуостров. САД и Британија се во политички кризи на кои не им се гледа крајот. Новите законодавци го повикаа Сенатот да закаже гласање за да се прекине најдолгото затварање на американската влада. Истовремено, британската премиерка Тереза Меј едва и преживеа гласање за недоверба по поразот на договорот за Брекзит. Златица Холк прави паралела на кризите на двете страни на Атлантикот. И да не чекаат дозвола од администрацијата за да ги усвојат овие мерки. Председателот на САД, Доналд Трамп, потпиша одлука за исплата на околу 800.000 федерални работници кои се без плата од минатиот месец, но тој инсистира дека нема да ја отвори владата пред да добие пари за ѕид на границата со Мексико. Британската премиерка е во судир со парламентарците од незината партија заради договорот со Европската унија за Брекзит. Кризите во двете главни западни демократии се предизвикани од популистички проекти, вели политичкиот аналитичар Клаус Ларес. Референдумот за Брекзит се случи во средината на 2016 година. Трамп беше избран за председател неколку месеци подоцна и има јасна врска помеѓу овие два настана, бидејќи 2016 година беше почеток на подемот на популизам, а и двете кампањи соработуваа. Ларис вели дека Трамп и главниот застапник за Брекзит, Найджел Фараж, отворено се поддржуваат. Тој вели дека ѕидот на Трамп и британското заминување од Европската унија имаат заеднички именител. Стравот од економски пат, страв од странци, страв од бегалци и губење на националниот идентитет. Мислам дека тоа е заедничко за населението или голем дел од населението во Велика Британија и во САД. Аналитичарите велат, политичките кризи негативно се одразуваат на имиџот на државите во светот и дека рускиот претседател Владимир Путин може од тоа да има корист. Путин нема директна корист, но се она што ја подкопува кохерентноста на Запад не е добро за пријателите на САД и Британија. Ларес вели дека затворањето на американската влада и штети на американската економија. Во Велика Британија пак може да доведе до уште еден референдум, вели тој. А дали и како членството на Македонија во НАТО ќе промени улогата на САД во Македонија? Зова коментира демократската конгресменка од Мичиган Деби Дингел во интервју за Гласот на Америка. Милена Георгиевска разговараше со неа.
комисија ќе придонесе кон безбедна Европа и стабилна меѓународна клима, вели демократската конгресменка од Мичиген Деби Дингел, нагласувајќи ја долгата и важна врска меѓу народот на Македонија и САД. They would be the 30th country to enter NATO. Македонија ќе биде 30-тата држава која ќе влезе во НАТО. Се надевам дека како што се движиме напред преку заедничка работа и комуникација, ќе овозможиме таа што побрзо да влезе во алијансата. Тоа е особено значајно за светската безбедност. Дингел верува дека ако државите, вклучувајќи ја и Македонија, заедно работат во коалиција како НАТО, ефективно ќе придонесат во адресирање на многу сложени прашања кои се значајни за одржување на светската стабилност. Со станувањето членка во НАТО, Македонија ќе работи со други 29 држави на безбедноста и на други клучни прашања. Таа е силен поддржувач на НАТО и смета дека преку заедничка работа и одговорност на меѓународна сцена, државите се посилни. А дали и како членството во НАТО ќе промени улогата на САД во Македонија? Еве што вели конгресменката Дингел. Треба да работиме на тоа да ги едуцираме луѓето. Мислам дека многумина не ги разбираат предизвиците кои доаѓаат од Русија. Светот денес се наоѓа во многу комплицирана ситуација. Имаме председател кој треба да ја разбере важната улога која САД ја имаат на глобалната сцена. Треба да работиме со пријателите во Македонија и да осигураме дека председателот и Конгресот ја разбираат важноста на оваа релација. Дингел истакна дека не го поддржува ставот на председателот Доналд Трамп за повлекување на САД од НАТО. Смета дека алијансата представува важна платформа да се разговара со други држави за различни прашања и за глобални предизвици, што на Македонија ќе и донесе економска стабилност и безбедна иднина. За крај тема на гласот на Америка. Последните нестрекни случаи кога на планини во Австрија и Германија од лавини загинаа планинари и скијачи, ја отвара дилемата колку Македонија е подготвена да се справи со такви ситуации. Мики Трајковски има повеќе. Откако предходно ги направија необходните подготовки, Антонио и Мартин, планинари од Алпинистичкиот клуб Патагонија од Охрид и членови на Планинско-спасителната служба при Црвениот крст, заминаа во обиколка на планината Галичица. Во услови на многу снег и ниски температури е необходна голема предпазливост и познавање на теренот. Дополнителен проблем е велат што располагаат со недоволно опрема за действување во зимски услови. Сме научили низ годиниве да импровизираме малци со опремата која што имаме. Би било подобро кога би имале можност да набавиме, значи, специјализирани возила за во снег, нели специјални АТВ, гасеници, моторни санки, специјални додатни санки, дополнителни завлечења на товар, системи за излекување во снег. Преку пред кој го добиле од програмата за прекогранична соработка на Европската унија, тие ќе формираат регионална служба за спасување која ќе може да одговори на сите случаи во тешко пристапни предели. Во тек е изградба и на оперативен центар, а ќе се спроведуваат и обуки според меѓународни стандарди. Од материално-технички аспект и од човечки аспект ќе се приближиме многу до она што е реалност во светот. Но за жал сепак мора да констатираме дека систематски сме сепак далеку, бидејќи секаде во светот во развиените земји ваквите служби се темелат и во основа се поддржувани силно од државите. Спасувањето на ниво на државни институции е во надлежност на Дирекцијата за заштита и спасување и горско спасителните служби, но од МВР велат дека и тие во рамките на своите капацитети земаат активно учество. Во текот на есента беа направени средби со неколку планинарски друштва. И на тие средби беше разговарано за редовно пријавување на зимските тури, за да имаме евиденција кога тие се реализираат, но и за мерките како да се справуваме со евентуални кризи, односно за толкување на планинари. Минатата година успешно беа реализирани неколку акции за спасување на странски државјани на Шарпланина, а двајца македонски планинари го загубија животот на планината кај Макчалан. Додовски уште смета дека е необходна и поголема координација и соработка помеѓу сите инволвирани страни, бидејќи вели систематски проблемот со спасувањето на планина во Македонија се уште не е добро организиран. Спасителите предупредуваат дека како се зголемува интересот за планините, толку повеќе расте и бројот на несреки. Од Охрид за гласот на Америка, Мики Трајковски. Го гледате Newsflash на гласот на Америка на македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски од студиото во Вашингтон. Следете не преку Facebook и Twitter. Пријатна вечер, пријатен викенд. Се гледаме во понеделник.
Thank you.